И здраво, другарчиня! Денес ке мане кој настава во салата Бока Скопје за спорот против насилство, а за што станава збор ке дознаете да во крајот на ово видео. Моментално се наоѓаме во населбата автокоманда на Гази Баба. Еве тука. А не знам дали сте знаеле дека ова е најстариот клуб Бока Скопје. Секојдневно гледам на телевизија дека моите врсници се тепаат во училишта, во автобуси, наместо да одат да спортуваат некои спорти, таа негативна енергија да истрошат на такво нешто, наместо да се тепаат. Е можност за насилниците да покажат што знаат. Еве ви се бреките, еве ви го ринкот, па дојдете и покажете што знаете. Сега моите клубски ќе ви представат како изгледа на вистински тренинг. На вистински судија и мислам дека ќе биде интересно. Тоа е тоа. Спонтанос. Добро е. Еве се полни, а сега ви треба да има загревање. И, кога ќе се пробате внатре? На базар. Кога ќе се пробате внатре во ринг? Утре. Утре. Сега. Чека да заврши тоа. Зашто овде, како ви е? Дека сум затоа што сакам бокс. Сакам боралачката вештина бокс. Да, така? Сакам да гледам добар бокс. Сакам да гледам добри бокс над превари. Сакам да гледам боксери како тренираат. Сакам да ги гледам сите боксерски покрити и дишења. Значи, едноставно со еден збор кажувам, ново сакам бокс. Како тоа боксот може да помогне? Боксот е најизглед кого и да прашате. Сега анкета да направите и ќе видите дека вели дека боксот е насилен спорт. Морам да сватим една работа дека целта на боксот е да оне способување на противникот, меѓутоа ние не идеме до тие моменти, до тие граници, тоа е веќе професионален бокс и тоа е бокс кој што едноставно не е за нас, нити за овој настап и секогаш кога зборам со боксот против насилие, не мислам на оние врвни достигнувања. Секој спортиста не мора да биде боксер. Боксот има други димензии, значи едноставно другите димензии значи да биде редовен, да биде одговорен, да биде дисциплиниран, да се самоконтролира и сите тие пропратни моменти да едноставно го почитува тренерот. Кој што е сега председател, повтор мандат на Национална боксерска федерација. Сам боксер, сам председател. One man show. Здраво на сите. Имате сведок, така е од законот, не ми пишува, или наросли кажано, преку тоа што некој нападјат и тепате, сакам да покажете колку сте опасни да се плашат и другите. Кај физичкиот напад е кривично дело ако има тешки телесни повреди, меѓутоа за физички напад и тепаш како некогаш ноѓаме некакви оправдувања поради ова или поради она, кај насилството буквално се работи за чист криминал, затоа што вашата цел е да постигнете страв кај другите и после да го искористите тој страв, знаеме зашто. Или, меѓу нас кажано, тоа се ние познати рекетари, оценувачи, мангупи, што ги кажа тренерот на Градов. Добар ден. Почитувани
Ајде ја да се представам, професор Иван Астасовски, кој на факултетот на кој заедно со професорот Руждија Калач работиме див популарен. Ја предавам еден предмет кој се нарекува социологија на спорт, кој во принцип ја тангира во најголем дел темата која вие денеска имате на вашиот семинар. Илија Томанова Хорсина, ќе пробува си победник. 20-ти наши победници. Сега ќе има интересна борба. Јам втората борба, значи Дино Леденич Плаваро и Димитар Анастасов Црвенаро. Thank you.
Super.